Добри дојде во студио за моите гости, уметникот Александар Станковски, дел од Советот на култура на владата, и професорот Мирослав Грчев. Инаку јас ве најавив како дел од Советот на култура на владата, иако претходно ми кажавте пред да започне оваа дебата дека 2 години веќе не работи тој Совет на култура. Заради некакви причини, председателот, како велите вие, на Совет, од здравствени причини не има можност да го свика. Па да речеме дека едно е тоа, можеби луѓето кои се во Советот биле зафатени со одредени проекти, видовме дека имаше монографија сега за средновековната македонска, мислам средновековната византијска уметност. Потоа, веројатно и самата политичка ситуација која беше прилично динамична и знаете како е, кога боговите војуваат, музите молчат. Добро, ние видовме, се извинувам, да, видовме во бомбите на така наречените бомби на Заев или лентите за прислушување дека всушност Богот за кој говориме е премиерот Никола Груевски. Всушност не му бил потребен Совет на култура заради тоа што само било потребно да нареди или да каже некоја желба, да соопшти некоја желба како и што треба да се гради, и сето тоа било услишано од страна на, како велите, на музите, можеби. Па немам таква перцепција, мислам дека премиерот има своји тимови советници, сигурно има тука и архитекти, урбанисти кои на некој начин сугерираат за одредени планови, постапки. Во секој случај никогаш не беше дискутирано за Скопје 2014 на Советот. Тоа на некој начин се одвиваше паралелно, а Советот беше формиран после обзнанувањето на проектот 2014. Значи тоа претходно веќе било искреирано како визија и како план. За кој не сте имале можност воопшто да интервенирате? Па не можевме да интервенираме, едноставно мислам дека тоа веќе беше заклучено на некој начин кога ние стапивме на сцена како Совет. Имавме прво доста интензивни средби, да речеме еднаш во неколку месеци, потоа полека тоа почна некако да изостанува. Меѓутоа, секогаш имало контакти, да речеме, на ниво на неколку личности, некои консултации, да речеме, околу одредени културни или културолошки проблеми, чисто како визија. Да, вие сте јавно не се срамите од вашата улога на апологет Апсолутно, на Скопје 2014. Сега можеме да ги врземе денешниот настан со Скопје 2014. Има протест на дел од студентите, студентскиот пленум. Протестираат студентите заради најавите за градба на 2 барокни фасади, односно згради, не се само фасади се разбира, на факултети за финки, факултетот финки и физичка култура. Студентите велат дека не биле воопшто консултирани, ниту пак оваа тема излегла на јавна дебата. Професоре Грчев, вие сте професор на архитектонскиот факултет. Треба ли воопшто? Студентите сметаат дека се некако фактор во оваа држава, тие сметаат, но практично и не се, со оглед на тоа што биле игнорирани во целиот процес на одлучување. Кој е вашиот коментар? Академската младина би требало да биде, историски докажано дека била највиталното, најреволуционерното, мислечки јадро на активното јадро на едно општество. Значи, се очекува да нивната реакција не само биде прва, најбурна, најорганизирана, најреволуционерна, него биде и со најмногу интуиција за правда, за правичност, со најмногу чувство за историчност и иднина. Значи, во секој поглед, кој ќе видиме наназад во овие 3 века од просветителството и модернизмот, академската младина била она што го влечела друштвото напред во секој поглед. Да. Добро. Ние очекуваме дека тоа ќе го прави и нашата. До сега
тие очекувања се покажаа како преувеличани, затоа што нашата академска младина успеа да се појави само во неколку точки за сиве овие 10 години. 10 години од една насилна, авторитарна власт која што направи многу штета и во многу нешта токму нивната иднина ја уништи. Но неопходно е, без разлика дали станува збор за ВМРО или за СДСМ, неопходно е да се појавува таа прогресивна младина. Во принцип, така да ова појавување е исправна реакција на уште едно злостоство, уште едно насилство, уште една насилна, авторитарна, полициско, диктаторска акција на сечење на дрва во 2 сат наутро, во недела. Не сметате ли дека ова одговор всушност на власта заради тоа што не градењето на барокот, одговор на власта токму сечењето на дрва кој настана во 2 часот ноќта, откако студентите пратија некакво соопштение, му се обратија на премиерот Груевски, кој најави бесплатен превоз на студентите, му одговорија дека господине премиере, ние сме студенти, а не сме овци. 10 години молчавте и чекавте, доека ние навистина не беше неопходен овој бесплатен превоз. Гледате, во освојувањето на ово општество, затоа што режимот на Груевски практично врши овие 10 години демонтирање на едно граѓанско демократско општество, кое што се обидувавме некако да го направиме во претходните деценија и пол, демонтирање и воведување на вистински тип на внатрешна окупација. Последните бастиони на граѓанското општество, некакви полуавтономии, нешто од нешто беа универзитетот, Уставниот суд, значи тоа се островца да дел од медиумите кои што паѓа последни. Ова е напад на една автономна територија. Упад на владина волја, владин невкус, диктаторско насилство, едно штеточинство персе, по дефиниција, кое што има голема функционалност и символична, и политичка, и во оваа смисла на зборот според нотите и правилата на репресијата. Да, гледайте, само овој дел. Тука се напаѓа просторот кој што не само е зеленото јадро на универзитетскиот кампус, кој што е цел автономна зона, заедно со соуставот за гарантираната автономија на универзитетот и академската. Во кој спаѓаат се разбери студентите. Да. Туку се напаѓа со тој апсолутно франкенштајнски, бесмислен, насилен псевдобарок, се напаѓа оној дел кој што ќе го блокира од погледи модернизмот и досегашната слобода на универзитетот. Добро. Голема е символиката на овој напад. Да, добро. Ајде, господине Станковски, кој е вашиот коментар? Се гордеете ли со студентите кои низ целиот овој период, особено во последната година, протестираа, како вели професорот Грчев, како вистински револуционери, без разлика, се разбира. Мислам дека, добро, мислам, маршира 15.000, можеби и 20.000 беа на улиците. Добро го почитувам сето тоа, меѓутоа за мене тоа е сепак една манипулација со студентите, како што знаеме, еве дури. Се да манипулира. Кој манипулира? Нивните родители. Па добро, тоа се произнесува во медиумите, но јас би сакал да укажам на многу други феномени од тој тип во историјата на човештвото, посебно овие последни 2 века, да речеме. Професорот го спомна, просветителството и модернизмот. Кој ги манипулира македонските студенти? Па се знае кој.
Да. конкурентската опција политичка која сака да дојде на СДСМ. власт, да. СДСМ Но ги- сакав чисто затоа Имате што докази за ова, господин Не, Соколовски? никако немам докази, нити се бавам со тоа, да. Интуитивно. Но сакав да сметате- чисто Мгм, едно добро. историско предоаје. Да речеме, Добро. француската бурџоаска револуција знаеме дека е финансирана од одредени кругови како што беа Ротшилдовите и кои едноставно оставија огромни пари и дека таа беше изведена со помош на марсејските банди. Од друга страна пак знаеме за болшевиците како дојдоа на власт. Тоа се тие револуции и конечно поромантична варијанта на сето тоа е 68 во Париз која се пренесе на, да речеме, во Чекословачка. Ајде па околу дури во македонските Југославија. студенти. Кај нас имаше многу мал одраз на сето тоа, 68, повеќе Да. беше еден вид помодарство, но би сакал да кажам на тоа што беше во Париз, дека веќе има докази дека тоа е инсценирано од страна на CIA и е усмерено против опцијата на Дегол, на деголизмот, кој едноставно излезе од НАТО и сакаше да направи Европа од Ла-Манш до Урал. И тоа беше многу опасно. Пред тоа имаше 36 обиди за атентат на Дегол. И он го исфрли НАТО од игра. Сега имаме слична ситуација во Франција, но нема студенти. Ајде да Него говориме има сега за Македонија. За пронационалистички и Македонија. фашистички изливи против емигрантите, така. За Македонија мислам дека се работи за политичка борба. Таа е легитимна политичка борба, се користи све што може. Значи тоа е еден тотален фудбал На во кој кој начин се живееме денес. манипулирани според вас студентите од страна на СДСМ? Па како што велите? има разни емоционални инсталации кои едноставно функционираат. Од друга страна, тука е и тој херојски момент, нели, на тие историски ситуации кои едноставно во младиот човек кој нема доволно искуство будат еден вид на нели, борба против авторитарноста. Тоа е лесно да се направи доколку имате мотиви, доколку авторитетите од академската заедница визави студентите покренат еден таков момент, една таква акција. Знаеме дека професорите се како боженства еден вид кон студентите. Они веруваат, после родителите, професорот е тој кој ги едуцира, кој ги воведува во Значи, самиот живот. професорите кои се дел од СДСМ, ако добро ве разбирам, ги Па, манипулирале студентите. не мора да се само дел од СДСМ, Добро. може да се незадоволни од власта, може да биде едноставно еден обид да се инсталира еден нов политички момент, така, кој они го гледаат како прифатлив, а ово им е неприфатлив. Добро. Значи има политички преференции. Не помислувате ниту за момент, немате ниту зрнце сомнеш, резерва некаква, дека можеби некој од студентите, дел од студентите, доколку се прифати вашата теорија дека биле манипулирани, дека размислуваат со своја глава, дека се незадоволни заради Ма секако они размислуваат со своја глава сите, но они имаат Но? еден емоционален корпус во себе кој ги усмерува во тој правец Во на кој смисол мислење. емоционален, не Па разбирам. едноставно инициирани се, како еден На вид кој начин, инициација. господине Станковски? А така преку Става ли вербални ме чип? контакти. Вербални Не, контакти. чип. Аха. Апсолутно. Добро. А како мислам? Имате чип? доказ, сте присуствувале на некоја од тие сеанси? Не сум ги гледал на медиуми пар пати и гледам дека има Сте препознале дека доста има некаква политички емоционална дискурс во сето тоа и дека едноставно се инволвирани. Баш като тука е оној момент на херојски, нели? Па тип на политички однесување. дискурс се мора да има, веројатно мислите на партиски. Па, секако дека има еден политички претендент на власта кој е опозитен на курентната власт, така да тие се служат со сите можни средства, така. Се да сама. Па да, додека се тие прифатливи во контекст на една цивилизирана политичка борба. Добро. Са има и нели убиства, мислам тоа не дај Боже да дојде до Еве таква Мартин ситуација. Нешковски, например. Тоа беше несреќен случај според мене, меѓутоа ете Кој беше правната- според бомбите беше прилично долго заташкуван. Неприлично долго, тоа беше 24 часа заташкуван и тоа беше една голема конфузија. 24 часа за вас не се доволно Конечно, да се наречат па не долго? се доволно. Гледаме дека некои случаи се тегнат со години, например атентатот на Киро Глигоров или например можеби убиството на Борис Трајковски. Што имаме за тоа? И во кои влади се деси тоа? Добро. Тие влади се должни, нели, да дадат одговор на тоа. Апсолутно. Посебно на Киро Глигоров, тоа беше евидентно дека е еден обид за убиство, дека е атентат. Да. За Борис може да има и небулоза некој тип на И ова е нејасноти. оправдување според вас.
Кој е оправдува? Мартин Нешковски, случајот со Мартин Не, Нешковски, заради тоа што правите паралела. Ако Најден не е се истражени најден е клиповот извршителот и Трајковски, човекот лежи во затвор. Да. Што повеќе да тој правиме? тврди Да дека го не обесиме на площад, тоа не можеме да го не е правиме. убиец. Но добро да не ја земаме, да не А предпоставуваме кој е и убиецот тогаш? прejudicirаме. Секој тврди дека не е убиец. Да. Ретко кој ќе рече јас сум, така? Ајде, господине Грчев, да. Отидовме во друг смер. Ајде, сосема во друга насока. Можете ли да му реплицирате, ве молам да му реплицирате на господин Станковски, согласувате ли со неговата теза дека се манипулирани од СДСМ Не студентите? се согласувам со сите овие, пошто имаше тука поише тези, меѓутоа немаме време. Ќе се вратам на таа во врска со да се каже во едно општество во кое што една партија вгради веќе, го преразгради системот, го изопачи од плурален демократски граѓански систем, либерално-демократски според Уставот, во класична, функционална, тоталитарна, авторитарна диктатура, класична, во која што новината е што постојат елементи од плурализмот како декорација. Значи, коалицијска влада и така натаму. Меѓутоа, функционира тоталитарна, апсолутна власт, Не, но- која што ги покрива сите сфери. Значи, Не, се задржете се, ве молам, токму на тврдењето точно на на Станковски дека се манипулирани од СДСМ. Значи, сега ова сакам да речем, во таква власт, после 10 години, кога ќе излезе 1, 2 или 3 вкупно, 4 студентски крика за правда, за нивните права, за против насилството на владата, како што беше тоа првиот студентски протест 2009 година на плоштадот, кога против себе добија организирана група на црнокошуљаши, класични фашистички јуришни одреди и биготисти, уредени и организирани и преку МПЦ. Тогаш, знаете која беше реакцијата на премиерот Груевски? Од која ги истепа, а тоа беше неверојатно покриено медиумски, затоа што уште не беше затворен медиумскиот простор, функционираше ја еден, друга беше атмосферата. И другите телевизии се однесуваа другше, 2009 година. Да. Беше покриено и новинарите го пресретна 1 саат после тепањето на студентите, после првиот изблик на фашизмот на плоштадот на Македонија, го прашуваат, се случија, тоа е на отварање некое јавно место, и го прашуваат, се случија ово, му даваат малу вовет. На плоштадот студентите ово. Одговорот му беше, знаете кој? А не, можете да видите по архивите. А не, вика, тоа е СДСМ. Тоа организираше професор Грчев. Мирослав Грчев е тој, он е функционер во СДСМ, тоа се изманипулирани деца во политичка идеја. Сите мои стручни аргументи против антиархитектонско, антиурбанистичко, антидемократско, противуставно, противзаконско упаѓање во јавниот простор, во јавниот интерес, во необновливиот ресурс, просторот на престолнината, центарот, сите мои стручни аргументи беа одбивани со таа една единствена приказна. Професор, тој работи од политички мотиви, СДСМ, и тоа е формула за све. Значи, нема потреба воопшто човек да изнесува аргументи за и против она што реално е направено, последиците, квалитетот, процедурата, стручната оправданост. Да. Доволно е само да се каже дека е тоа политичка манипулација од спротивната страна. Добро. Така да аргументот го сметам за ништовен. Па добро сега, секој има право, нели, на своја перцепција. Јас го уважувам вашиот... Сакам да не е аргумент.
Да, зашто? Мислам да не е аргумент кога јас на некој начин хтонски чувствувам дека имам визија која ми гарантира некоја реалност на субјективен план, како и вие, нели, што имате своја перцепција. Тоа е, Това е чувство. Ја мислам дека сите ние сме длабоко политизирани, дури и несвесни. Што би рекол, да речеме, Лакан, дека кога и во најзабиеното село ќе се појави сексуален импулс, знаете дека политичката репресија е веќе присутна. Значи, дури и на ниво на подсвест ние вибрираме со една политичка идеја, да речеме, или сентимент. Не, тоа е вред, меѓутоа, тоа е чувство за осет, а не е аргумент. Па не, аргументот е дека се работи за политичка борба и дека сите ресурси што постојат, кои се традиционални во случајот, се користат. Тие студенти не би можеле сами да се организираат и да имаат таков, да речеме, форум кој ќе ги артикулира на таков ниво политичките барања. Затоа што треба да има диригент, затоа што треба да има искуство. А тоа се професорите кои едноставно им предаваат еден вид знаење и еден вид инструкции на самите студенти. Вие прстот го вперувате во професорите кои се... Јас не го вперувам тоа од позиции на тиранин, туку го уперувам прстот од аспект на аналитичар на општествените состојби кој гледа како функционираат одредени вољи. На кои професори мислите, господин Станковски? Па не ги знам, јас сум исклучен. Мислам, не ја знам академската заедница. Ја имам многу пријатели кои се исто така учесници. Но знаете дека се професорите. Не знаете за кого станува збор. Гледате, ја не ги судам професорите, едноставно професорите имаат таква опција и они комуницираат со студентите и се создава еден таков сентимент. Тоа е све легално и може да функционира се додека немаме мртви по улици. Така, демонстрациите се дел од едно демократско општество и тоа е окей, тоа може да доведе и до корекција од другата страна или до увид. Еве гледаме ретерирање во однос на проектот 2014. А ја бев против. Ја викам природбата мора да продолжи, но одеднаш Ајде околу природбата мора да продолжи, како вели премиерот Груевски во последното негово интервју през 24 порталот. Идејата беше градење на институции на државата. Ова е пародија или е цитат? Градење на институции на државата. Тоа не е градење на институции во еден абстрактен смисол, туку е градење на згради, значи на инфраструктура каде што би се сместиле институциите. И тоа знаеме дека имаше доста такви згради кои ги земаше владата под наем. Јас сум информиран од медиумите, јас не сум инсайдер во владата. Не знаете дека, не друго сакам да ве прашам, знаете дека, например, зградата на Водовод е барокна зграда, а во исто време во Куманово има недостиг на вода. Вас тоа ви изгледа како градење на институција? Па, да речеме, Водоводот, не знам, тоа повеќе ми личи на пиранезе, некоја графика, да речеме, што вика професорот. Тоа е псевдобарок, тоа не е вистински барок. Сосема други принципи на градење се. Сега за друго но во контекст на една постмодерна визура, anything goes, така све проаѓа. За мене. За вас проаѓа да има немаат некои луѓе кои имаат поредуциран или постилизиран пристап. За вас во 21-виот век е нормално да проаѓа уште од 80-тите да на минатиот век. Градење на било какви згради. Точно така, и тоа е типично за постколонијални општества кој што е нашето. Без разлика дали луѓето немаат вода за пиење. Тоа што немаат вода за пиење, тоа треба господинот Циц да го, нели, да го реши и башка имавме проблеми за време на војната 2001 со Липковското. Да. Нели, кога едноставно силите на УЧК застанаа тука и не даваа вода до Куманово. Тоа беше навистина траурно искуство, но немаше реакции, зашто целиот систем беше блокиран во тоа време. Господине Грчев? Јас повеќе пати сум зборувал за Скопје 2014 и за Не, би продолжила. начин. Зацврстување вели на идентитетските одредници премиерот на нашата нација и секако сериозен допринос во развојот на туризмот. Знаете, ова овде, затоа и ве прашав, овде е као од Паравести или од Коза Ностра или чиста пародија. Мислам, формата на пародијата е или хипербола или инверзија. Да ме лошиот е добар, односно доброто е лошо,
се прави пародијата така за да го покаже абсурдот на тезата. Овде абсурдна е тезата затоа што Груевски ова го кажува со полна концентрација. Не го кажува како пародија, длабоко абсурдна е за срушениот идентитет, за идентитетот кој што 10 години го руши, за идентитетот кој што стана и за националната гордост. Груевски вели дека го гради. Кој што стана практично предмет на подбив, Добро. масовно предмет на подбив, дека се гради. Меѓутоа, кога ќе видите цело време, уствари се врши еден комплетно логика на тангентно одбивање на аргумент, односно против аргумент. Никогаш не се збори за предметот. Што е всушност тоа? Тоа е архитектура. Значи, проектот Скопје 2014 нема никаква врска со архитектура. Тоа не е архитектонски факт, затоа што не е праено со архитектонски јазик, не е производ на архитектонската фела и не е производ на оној граѓански слој и телата што го представуваат, што создава Добро, господин градска Станковски архитектура. вели дека мора да продолжи Скопје 2014. Знаете, тоа вие како да велите дека мора да продолжи остварувањето на Хитлеровиот Рајх 44 година. Исто така звучи. Ова е наистина јако инкриминирање, но добро, јас го прифаќам тоа по еден Монти Пајтоновски смисол, така? Сватете го на еден како се вика, речеме, на еден литературен комичен начин, нека биде пародично комичен, меѓутоа пазите, каде е сериозното? За оние што знаат за што се работи. А мене тој простор и воопшто урбаниот простор и архитектурата на него, тој вид на јавен интерес кој што се материализира во градско, ми е животна вокација и професија. Јас тоа конечно предавам. И јас прецизно препознавам, како што докторите препознаваат болест за разлика од лаиците, јас препознавам дека е ова сериозен злостор кон професијата, кон културата, кон урбанизмот, архитектурата и кон граѓанството. Да зборувате за Скопје 2014 од овој аспект, како за стилски, архитектонски, дали е барок, не е. Тоа е исто како да ги вреднувате медицинските експерименти на доктор Менгеле во Аушвиц од аспект на естетика или од аспект на медицина. Дали сте виделе медицинска евалуација на експериментите и делата на доктор Менгеле? Никој тоа не се осмелил да го направи. Добро, ајде, Зошто? добро. Зошто? Затоа што чинејки ги неговите експерименти, тој чинел злостор против човештвото. Ајде околу здравството би сакала. Добро, И тоа е исто така. Сакал да додадам Да, ве ово, молам, затоа ве што молам. тезата е наистина Да. хардкор, така? Да, Со ајде, цел ве респект, молам. нели, кон оваа имагинација, нели, во суштина. Прво мислам дека идентитетот е на некој начин имплементиран во историското, така да тој не е замрзнат во еден историски контекст кој бил одамна, туку тој може да биде обрзнат и да се ревидира, затоа што имаме цело време нови докази од најразлични типови, антрополошки, археолошки, палеолингвистички. Значи има докази, јаки докази, кои постојат веќе долго време, но тие биле едноставно пренебрегнувани во нашето општество и во нашата култура. За античкиот ДНК. Дека токму антички, не за ДНК. Добро. Зборам за, например, Лудвиг фон Пасов, кој негде при крај на 17 век ја проучувал Илијадата и Одисејата и кој кажал дека овој јазик, бригискиот на Хомер, зашто таа е во 7 век преведена на грчки, на атински, грчки, ако е тоа грчки, тој е сосема нов момент, тоа тоа се воспоставува на почетокот на 19 век како идентитет. Тоа е вештачки идентитет. Добро. Изборот вештачки јазик кој е произведен од којнето. Но он вика овие два епа се напишани на еден древен славјански јазик. Што кажува тоа?
Дека едноставно словените се изопштени од една голема култура која е круцијална не само за европската, туку и за светската колевка култура. на цивилизацијата, Па не само македонците, зборам и за срби, и за бугари, и за хрвати, и за црногорци, и за дел од албанскиот народ. Зар би им го дале делот од приматот кој го држат македонците и на србите и на Не, видно, црногорците? сакам да кажам дека еден народ кој е доселен од Северна Африка одеднаш воспоставува доминација благодарејќи на светската геостратегија која се воспоставува во 19 век. Дека, например, теоријата на Дройзен, дека сме дојдени, кој е геостратег, не е ни историчар, дека сме дојдени од зад Карпатите. Туку обратно, дека всушност, уште во стариот век има колонизација на Црното море. Одеса, например, е антички град. И што значи на крај антика? Тоа не е произведено од старина на латински, туку од ант, што значи стар словен. Значи, кога ние откриваме, не само ние, туку и бугарите, сите балкански словени, кога откриваат, кај словенците, например, се сретнав со многу луѓе од Лајбах, од Ној Словенише Кунст, они се сосема добро информирани, уште од 70-тите, 80-тите за овие струења. Значи, ние имаме ревизија на историјата, на таа древна историја. Кога тоа прашање ќе се реши, да речеме, со можност дека и таа теорија функционира, не само грчката теорија, тоа е западната теорија или нордиската теорија за доселување на словените, тогаш ние имаме подобра позиција во однос на нашиот идентитет на името. Вака со теоријата, а и Киро Глигоров тоа го кажа, нели, во Обединените нации ние сме дојдени, мислам една од поголемите грешки, иако он беше еден разумен и мудар политичар, но таа беше катастрофална грешка, а тоа беше веројатно да им се додвори на некој начин на грците, а може би и така едуциран. Сите ние бевме така едуцирани. Мене ми требаше 20 години да влезам во овој систем. Ја, например, бев ригиден во однос на тоа дека ние имаме некаква врска со древните, нели, антички народи, но кога почнав да испитувам, кога се соочив со Плутарк, со маса римски историчари како Квинти Курци Руф и други, например, подода кога ги видов, да речеме, Винко Прибоевиќ или Мауро Орбини, тогаш нема дилема. Еве, дури македонските револуционери пред воспоставувањето на ВМРО-то, кој беше под силно бугарско влијание, беа промакедонски ориентирани. Ѓорѓа Пулевски, например. Каква врска има Тоа е за идентитетот. тезата за континуитетот? Тоа не е идентитет, тоа се историски и етногенетички тези, извори и хипотези, нели? Теории може да станат. Да речеме, теории, да. За етногенезата на словените балкански или задкарпатски или кој да е. Каква има врска таа цела приказна која може во рамките на научните истражувања да се покаже како вистинита, каква врска има со еден конкретен злостор кој што една група на криминалци, докажани криминалци, ја врши врз струката. Добро, не се докажани криминалци. Добро, јас Докажани од кого? Јас само докажани зборам се со своите дела. Добро, се Тие ги прават отворено. Да. Па знаете, Не, добро. Дали вие човек кој на отворено силува или убива, викате, не, пишува во кривичниот законник и во уставот дека има презумпција на невиност. Делата им флагранти се спречуваат. Кај нив презумпцијата на невиност се појавува само како техника во судскиот процес. Овие злосторници ги направија своите злостори јавно и доказите стојат материјални таму во центарот на Добре, градот. Добро, говориме значи за ние- злоупотреби, на значи ние- тоа мислев. Само да кажам, Тоа да. злосторство со Да. овие тези нема никаква конекција. Да, добро, Значи, ајде ние дека имаме докажеш. злосторства во континуитет, затоа што кога беше земјотресот, нели, се деси едно тотално уништување на историскиот центар на градот и се воспостави архитектонскиот брутализам, така индустриската архитектура која покри 90% од градот Скопје, од територијата на град Скопје. Дури и направи некои пореметувања во таа ружа на ветрови. Не би сакал да ламентирам за тоа, меѓутоа морам да кажам дека Скопје остана без оној континуитет што го имаше од време на Вардарска бановина. Ја не зборам дека тоа била некоја касаба воена, некој центар, стратешки центар кој постоел.
допред, да речеме, палењето на Скопје од Пиколо Мини, кој запишува дека тоа бил град подобен на Прага, дека бил фасцинантен, дека го споредува со Рим. Меѓутоа, тоа е дезавуирано. 200.000 становника, као што вика Ферид Мухич во својата Катена Мунди, една монографија од 70-тите, крајот на 70-тите објавена во Македонија, дека има значи изворници дека бил голем град и богат град и дека после таа чума и тоа палење паднал на под 30.000 луѓе. Значи останал некаков тип на гарнизон. Ајде да одиме сега во сегашноста. Значи злосторството е во континуитет, тоа сакам да кажам. Ако збориме за злосторство, но тоа не е за мене злосторство. Мислам дека тоа градење на социјални станови после земјотресот беше корисно за општество во тој историски контекст. Сума околу за Скопје 2014 нема. Што? Сума која е потрошена за Скопје 2014 официјално соопштена нема. До сега власта не соопштила колку чини всушност проектот Скопје 2014, иако се шпекулира неофицијално дека можеби станува збор за пола милијарда евра. Но нема официјална сума, така? Па Бирни излезе со 628. Не говорам официјална, значи владата да соопшти некаква сума колку начинење. Владата излегуваше пред неколку години со некои 210 милиони. Потоа опозицијата шпекулира со 450 милиони. Да не говориме за шпекулација. Гледате, влада што излегува ноќе да сече дрва во помеѓу 2 и 5 сабајле, кога традиционално работат тајните полиции и упаѓаат во станови. Ноќе става и спомените, господин Грчев, не е ова преседан некако. Значи, сакам да речам, тие се свесни дека се злосторници и го бираат времето кога ги прават своите работи, кога народот спие, кога е неспремен, лоповско време. Време на тајни полиции, време на репресија. Ајде да го слушнеме Александар Станковски. Ја мислам дека тоа е Зошто ноќе се сечат дрвја? Зошто се поставуваат споменици? Затоа што опозиционите сили нели се добро организирани и затоа што може да има апрайзинг, затоа се сече ноќе. Да беа добро организирани, немаше да беа во опозиција, меѓутоа работата е во тоа. Во опозиција зашто грото од народот ја поддржува оваа влада и се идентифицира со нејза. Толку ја поддржува колку што народот го поддржува секој тоталитаризам. Па сега ова е едно тешко филозофско прашање. Ајде да одиме, господин Грчев. Дојден легално на парламентарни избори, така? Апсолутно. После ја узурпира власт. Тоа се последните парламентарни избори во 43-та година, 33-та до 45-та. Исто како што се последните, и Груевски дојде легално. Па ги фалсификуваше сите следни. Значи, добро, ние 2006 се последните избори. Не, молам, двајцата немојте да говорите во исто време. Ве молам, господин Грчев. Темата? Не, господин Грчев, околу темата велите дека народот ја поддржува оваа влада, дека оваа влада е дојдена на избори најлегитимно. Така ли? Апсолутно. Да. И слушавте ли вие бомбите на Заев, лентите за прислушкување, кога станува збор за како се доаѓа всушност на власт? Па нешто слушав, нешто не слушав. Што одбравте да слушате? Незгодно ми беше да слушам затоа што се чувствував као воајер, да ви кажам право, зашто тоа беше пенетрација во приватноста, но морав нешто да чујам зашто се дигна огромна општествена бука. Тоа се приватни разговори, нели? А дали они имаат кредибилитет? Што е приватно во разговори на функционери, господин Станковски? Дали слушнавте? Самиот модус е приватен. Дали слушнавте некаква афера од приватен живот или воопшто некакви приватни релации да се дискутираат? Да, имаше такви ситуации. На која тема? Па имаше на пример Господјата Јанкуловска и господинот Ставревски кога ги договараат белата техника имаше за еден момент кога господинот не... Јанакиевски збореше за својата сопруга и тоа беше еден интимат во кој беше разобличен. Тоа исто како да снимите некого како води љубов во спална соба и го пуштате тоа на јавна сцена. Тоа беше толку безазлен разговор. Ја мислам дека бомбите дури се контрапродуктивни за опозицијата. Опозицијата да не ги изнесеше тие бомби и да ги активираше. Немаше да дојде до катица своите интелектуалци, ќе изгубеа на следните избори, но разликата ќе беше многу помала. Сега веќе народот
се идентифицира со некаков... Со жртвите, нели? Па не само со жртвите, него гледа еден вид на непринципиелно делување, како еден вид кодошење, така, како еден вид на непринципиелна борба. Кодошење на народот или на меѓународната заедница? Не, кодошење на структурите од владата Не, кои ама зборат. кому кодошеле на народот или На на народот, за да меѓународната се заедница? искомпрометираат луѓето од владата, на меѓународната, а веројатно можеби, како што има индиции, дека и меѓународната тоа го прави, затоа што председателот на владата Никола Груевски е тврдорев за нив. Едноставно не Меѓународната сакаат заедница да прислушкувала во тоа време Тоа можеби, сакате да да, кажете? затоа што се прилично софистицирано направени. Имате докази за ова Неам што го- докази, секако дека неам, само пренесувам што медиумите кажуваат и луѓето инволвирани во тоа. Но тоа Не. беше една ургентна ситуација Не се кога требаше да медиумите. се воспостави турскиот поток. Тогаш Македонија беше најслабата алка за кинење на тоа. Но не сум сигурен дека веќе интернационалната заедница ќе го поддржува заев, затоа што веќе Турција и Русија се на рап на војна и тој поток е пасе. Тој, нели, гасовод. Премиерот Груевски рече дека станува збор за некакви жолти комбиња. Имате представа? Не знам за тоа, го Чии се чув. комбињата? Па гледате, Скопје не е тајна дека е веќе еден разузнавачки центар, како што рече еден инсайдер, тој Југослав Петрушич, нели, кој беше дел од тајните служби на Франција, дека Скопје е 100 пати по-актуелен и по-динамичен шпиунски центар од Казабланка за време на војната. Значи, ова е некаков центар, тоа го сведечи американската амбасада, која е баш headquarter на тие сите инсталации. Така и од тука се води политика и тука се најлагодни, затоа што е знаете за најслаба кои државата. странски служби станува Па збор? предпоставувам дека се западните странски служби. Но кои? NSA да речеме, Но кои, господине Intelligence Становски? Service, BND, не знам кои се. Не се бавам со Постојано вели разумување. дека ништо не знаете, но знаете дека се странски служби. Немам докази, но ја само кажувам не, шпекулации. Не знам. Не Вие сте дојдов на сериозен Иван. човек, не верувам Ама не дека можам ја да говорите, видам дека си дозволувате постојано да говорите ДБК нема шпекулации. докази да излезе, како ја можам како обичен граѓанин од автокоманда да излезем со овакви ставови. Но излегувате Но штетата со е направена. Видите дека говорите Не, шпекулации, за тоа. Штетата е направена и парламентарната демократија е укината. Сега имаме договорна демократија од типот на демократскиот еднопартизам. Парламентарната демократија е укината пред 7-8 години. Добро, ајде. Меѓутоа, гледате, јас овде дојдов, нели, да зборуваме за протестите на студентите во врска со реализацијата и метастазирањето на Скопје 2014. Ајде околу Скопје и 2014 и метастазирањето, одиме заради тоа што почнав за сумата да ве прашувам, Така да, ниту еден од вас. овде се многу- извинувам. Еве, ја ќе кажам. Не, ве Не, молам, не, не. ве молам. Сега ја кажам. Просто. Не, ве молам, Чекайте. ве молам. Аншанте, месије. Да, ајде, Мерси. ајде. Приказната со Скопје 2014 и за теориите за заговор, во кој контекст е, што е и како е се потполно две различни теми. Јас зборувам овде дека тука злосторот, кражбата, насилството, недемократичноста, демонтажата на уставниот поредок, тие не се слушнати не се случиле и не се слушнати во тие бомби и разговори. Нивните материјални докази се изградени во бетон, во тие договори, во кршењата на уставот, во кршењата на законите. Значи нема ни еден елемент од тие згради и споменици кој не е кражба, кој не е спротивен на уставот. Ниту еден. Слажана Тасева и Драган да Мелиновски речеме. излегоа со некаков документ во кој го анализира целосното финансиската конструкција на Скопје 2014. Вред, тие одеа по договорите Да. кои што течеа преку општина. Добре. Самата правна рамка е демонтажа на уставниот поредок. Самата правна рамка. И упорно во јавноста преку тоа се преоѓа као нешто. Господин Станковски... Еве, само да ви кажам. Добро. Значи, кај нас постои цело време на сила е закон за споменици и споменобележја. Според тој закон кажува дека сите настани и личности од национално, односно државно значење
се во надлежност на Собранието на Република Македонија и само Собранието може да гради, пишува во законот, кој што не е сменет, може да го сменат, само Собранието може да изгради споменик од национална важност, односно државна важност. Да. При што? Нормално, со владини, со државни пари, буџет и така натаму. При што одлучувањето е како за закон, со полна оваква и заштита, нели, полна процедуралност, јавност и заштита со бандеров. Меѓутоа, чекајте, целата таа приказна е прекршена. На кој начин? Па само зеле сите споменици кои се од државна важност во центарот, изградени од буџетски пари, поминати низ Министерство влада и Министерство за култура, сите се реализирани преку општинска програма за спомен обележја од локално значење. Да. Значи, се гледате, тука не е направена само една арогантна лага, која што може да ја прави само тоталитарен деспот, кој што може да направи било што, да рече црното е бело и да биде поддржан од мнозинството на народ. Знаете, како сега што не ви е важно, како сега што не ви е важно, тоа дека целата рамка е лажна и е демонтажа на уставниот поредок само со извртувањето и анихилацијата на значењето на зборот. Тие викаат, па ова за нас, овие сите, овие се спомен обележија. Од локално значење. Дозволете му на господин Станковски да ви реплицира. Токму на оваа. Мерси, месије. Токму на оваа тема. Значи, да. Гледайте, ја не сум запознаен со тие процедури и појма неам како тие функционираат. Јас сум слободен уметник и никогаш не сум бил обштественик. Така да тоа ми е непознато. Дел од советничкиот дел од врз база, да речеме, на моите, на култура. Да речеме, врз база на мојата вибрантност како уметник. Не сметате ли дека заслужува народот, односно граѓаните, дека заслужуваат транспарентност и отчетност околу сумата? Постојано се шпекулира, веќе реков, пола милиарда евра се шпекулира, што не значи дека е тоа вистина, но можеби и е точна таа сума. Сметате ли дека треба да знаат граѓаните колку? Секако дека треба да знаат и еве. Имате ли објаснување зошто власта постојано молчи? Власта излезе во неколку ситуации, ги кажа тие суми од некои 170 милиона, па после 210, тоа беше пред неколку години, чинам. А не сметате дека во рок пред неколку години, се извинувам, тие неколку години, значи поминале пред неколку години, велите, не сметате ли дека секоја година власт, односно една влада, треба да дава отчет на граѓаните? Па можеби за потрошените пари кои не се на владата, туку се на граѓаните? Можеби доколку се побара, да речеме, отчет, но немаше фактори во собранието, нели беше бойкотирано собранието за да се побара отчет. Медиумите постојано барале, господин Станковски. Па можеби и се дистрибуирани, еве да речеме, СДСМ цело време. Не се. Па еве беа пред 2-3 години. Не се. Можеби тоа биле и проекции, но само да одговорам. Еве, цитирајќи го Мао Цетунг, кој вика не е битно дали мачката е бела или црна, важно е да лови глувци. Така. Во случајот ние имаме... Не е важно колку пари се трошат, важно е да важно се гради. Затоа што, например, еве тие пари, да речеме, околу кои се шпекулира, сумата на владеачката партија е 210 милиони, сумата на опозицијата е 450 или 500, но тоа е сума, да речеме, за еден скайскрепер во Дубај, така. Или, например, тоа што ви го кажав по телефон, дека Музеј савремени умјетности во Загреб кошта 2 милиарди. Мислам, тоа е стварно епохално здание кое ќе трае. Заговориме за Македонија или за Хрватска? Ајде за Македонија. Сакам да кажам дека ефтин е проектот. Не, ве молам, за Македонија би сакала. Што се случува пола милиарда евра, рековме? Јас запишав само неколку проблематични сегменти во Македонија, за најранливите групи. Нема лекови за најтешките болести, господин Станковски. Кронова, рак, на позитивната листа. Лековите не се сменети, односно таа не е сменета во последните 10 години, најмалку 10 години. Ја имам други перцепции во однос на медиумите кои дистрибуираат секојдневни извештаи од активностите на Министерот за здравство. Вие велите дека овие пациенти кои постојано протестираат, маршираат, се фиктивни и манипулирани од опозицијата. Клиничкиот центар
беше пред 2 години ветено дека ќе биде граден, останата е само една обична дупка. Најранливите болни, можеби болните, да ги наречеме оние болни со мозочен удар, например, немаат томографски апарат на неврологија. Па заради тоа се носат на хирургија, на болницата на хирургија или пак на рентген и се како да колоквијално да се изразам, се труцкаат по онаа калдарма додека стигнат до клиниката на хирургија или рентген и можеби за време на транспортот да останат, да починат. Очена е состојбата во внатрешноста. Набавија 10 томографа у Скопје. Очена е јас ви кажувам за реновирани фактите. се болници. Очена е клиниката за детски болести во Козле. Во внатрешноста. Има стара апаратура, умираат трудници од инфекција, веројатно сте ги слушале сите тие извештаи. Последното од Гевгелија беше од заглушување и некомпетентноста, тоа е пијаноста на стажувозите. Не се инвестира во кадри. Тоа се само дел од проблемите во здравството. Има стотици специјалисти што се испратени на специјализација во странство. Ја цел ден гледам, мислам кога гледам вести, има најмалце 2-3 прилози од областа на медицината каде што гледаме, нели? Како се воспоставуваат нови центри, нели, медицински. Тоа се повеќе кратно така. украдени пари. Значи украдени се неколку пати. И за тие пари ќе видите македонскиот народ веќе сега плаќа повеќе струко и ќе плаќа. Што гледате, пола милиарда ќе испаднат на крај милиарда. На крај ќе излезат милиарда. За целата таа приказна што 2014 е химера. Тоа е све што се гради со владино насилство, со упад против уставен на владата во надлежноста на граѓаните на локалната самоуправа. Моралната позиција со која што можете да правите апологетика на владините политики во областа на урбанизмот, архитектурата или така натаму, моралната позиција е исклучиво во зависност од моралниот контекст, па и правниот, односно политичкиот. Ако таа влада што прави таков псевдо или Франкенштейн барок, ако таа ги украла парите, крадејќи ја воедно и слободата и демократијата на луѓето, тогаш тука уопште не станува зборувам за вашата морална позиција, дали сме тука потполно ние едни независни стручњаци кои можеме да зборуваме позитивно или негативно за некоја област од уметноста или архитектурата. Овие пари, оваа милиарда или пола милиарда можеме слободно да погаѓаме. Да. Е прво украдена од таму каде што требаше да биде. Значи од здравството, од луѓето, пошто се тоа јавни пари, тие треба да бидат дадени од буџет за интересите на граѓаните. Тие се платени во политичко маркетиншки цели на партијата на власт. Меѓутоа, од која се платени, по сумите и она што е израснато, се гледа дека односот е скоро 1:10. Односно, ако идеме до 10 као цело, 1:9. 9 украдено, 1 изградено во градежна цена. Секој професионалец ќе ви го каже тоа. Археолошки музеј, уставен суд и така натаму, оној ужас изграден на Кеот, тој е тендерската постапка е направена по проектна документација, не е измислена. Направено е по конкретниот проект за 6,4 милиона евра. Ајде, господин Станковски. По конкретниот проект, таа е сега 43. Воедно, општ закон важи дека една јавна набавка не може да биде зголемена со анекс повеќе од 20%. И сега, таа разлика, нека и не е целата, до 12, до дупло да им рачунам инженериска и друга градителска додавка. Меѓутоа, другите се украдени. Добро, тоа на наједноставен,
Ајде го бандитски, мафијашки начин. Добро, ја би се оградил од ова, иако нормално го толерирам како истина. Што чекай да само завршам. Што ја не го сметам за најголем грев. Во кој смисол се оградувате? Тоа е само кражба. Сакате да кажете дека Затоа не што се не можам вакви согласувате? тези да изнесувам. Не се согласувате? Не се согласувам, но од друга страна Или не се сум оградувате професионален градежник за да знам да го прерачувам тоа. Да, ги знам податоците. Добро, вие ги знаете податоците, но јас зборам да речеме од аспект на граѓанството, како граѓанин, нели? Да. Значи, во тој дел, да речеме, тој што е низ, да речеме, на згради кои оди од мостот Гоце Делчев, па се до Света Богородица тамо, плюс до Ману. Тоа беше еден ужасен дел од урбанистички и архитектонски аспект. Например, таа автобуска станица што беше тамо, тоа беше како станица во Кандахар, во Афганистан. Мислам, тоа беше многу грдо и секој граѓанин тоа го гледа. Сега има аутфит на некој европски град и тоа луѓето го сакаат и они го поддржуваат тоа. Од друга страна, за парите имавме влади на опозиционата сега партија, кога беше на власт, ништо не изгради, нели? Така, а тоа беа тие пари. Тоест, тоа беше потенцијалот на македонското општество за собирање на пари. Сега некој ќе рече, па овој систем генерира, нели, даночен систем пари. А зашто тие не направиле добар даночен систем кој генерира приходи? Ништо не изгради беше ваше тврдење? Врз основа на нешто што знаете? Па не изгради ништо што би рекле дека Ќе би останало во сеќавање. Навистина има некоја маркантност, така? Ништо толку малоумно. Еве, например, Пенов ги исече дрвата, така? Чекайте момент. Не, само за дрвата. Добро? Например, првата сеча на дрва беше од господинот Ристо Пенов, кога го направи плоштадот, така? Да. Тачно. Алибито беше дека се стари и дека може да предизвикаат несреќа, така да падне гранка на човек, да го утепа и тоа е наистина страшно. Мислам, подобро да се исече дрво отколку човек да страда, нели? Дали го оправдате сечењето на тие дрва? Не, јас само кажувам дека секогаш има некоја алиби. Во случајот, да речеме, на дрвата во дворот, во градината на... Во Уким, например? Во Уким, да. Може би немаат простор да се изградат тие ургентно потребни, нели, институции, тоест простори за да се сместат тие луѓе. Зашто тропаме на можеби за нешто што И ја би сакал проектот 2014 да се дисперзираше по околните брда, па Скопје да има фасцинантен скайлайн, така? Тоа беше и исто така моја препорака беше собранието и владата да бидат музеи, а да се направи ново собрание и нова влада. Меѓутоа тоа беше прежежок компир за било која влада, не само за оваа. Пазите. Така да све се наби у центар и дојде до едно претерано згуснување. Вие критикувате политиката на премиерот Груевски? Не ја критикувам политиката на премиерот Груевски, само зборам за, да речеме, за компромисните аспекти на тој аспект. Ова е, мислам, да се биде критичен. Недостоен ниво. Се работи за ниво кој што е под секое ова сега. Се изфрла една потпуно лажна предпоставка, претходните влади не изградија ништо, овие изградија све. Прво, во обем, тие изградија 10 пати повеќе, само нивните објекти се инфраструктурни. Стварно дадени на јавниот интерес, како што им била надлежност. Не знам баш. Автопатите ги изградија тие влади. Кои ги изградија во комунизмот владите? Кои влади? Чекате, имате автопатиштата за Тетово Гостивар и потезите од коридорот 10 се изградени во владите на СДСМ. Добро. Целиот систем Козијак, Брана и електроцентрала се преклопија на неколку пати владите. Е изграден. Значи не беа исклучиво на СДСМ, туку беа... Сакам да ви кажам. Секогаш е добро да не влада е само една партија. Некогаш некој ќе влезе, меѓутоа. Таков е парламентарниот. Почнати работени и ставени главните инвестиции. Значи сакам да речем, базата на целата таа ваша теза дека ова е нешто, е дека она е ништо, што е малоумно. Ама гледате инфраструктурата на Скопје. Па и за архитектурата на Скопје. Точно така и гледате ги, ако ги погледнете одгоре, колкаво е Скопје, што е све изградено во минатиот период и кои се овие брбашки што се сега
Па све тоа е до Буквално. 91 изградено. Ја не видов од 91 да се изгради За тоа ви нешто ново. говори господин Станковски, дека ништо не е Зборам изградено после комунизмот. После, нели, самостојна и суверена Да, Македонија. да, За да. тоа зборам. Иначе таа генерација имаше и време. Пазите. Имаше 40 години да направи Нью Йорк Сити, така. Пазите, тоа остана празни простори, како утрина, буквално. Таа станица е времена, како и другите бараки беше времена, нели? Како и другите бараки, таа не е показател за архитектонски, демократски, градителски или некои други политички ставови. Таа е статус кво, која што, затоа што беше централно подрачје, фелата и политиката се гњавеше предолго. За Да која речем, зграда конкретно? Зборувам за целиот центар. Проектот 2014. 91 година е распишан архитектонско-урбанистички конкурс за целото тоа подрачје. Со Сум ги гледал тие со нацрти. идеја Беше доста згуснато со многу објекти исто така. да во тоа, нели, учествува сите. Не, само Така, да кажам, кажам, може, да. ова нова цивилизација се бавеше со тој простор, меѓутоа се бавеше инклузивно, вклучувајќи ја целата професионална фела и целата културна јавност. Ова сега е упад потполно нетранспарентно, потполно во една соба, потполно лаички, односно насилнички, деспотски, со цртанки. Морам да завршам. Можам да реплицирам или нема време? Да Да реплицирам. Дека реплицира. Значи што се Чекајте, однесува? ова е реплика. Не, На тоа што го кажуваш. Но Добро. сепак би Така да, сакала, реплика би на сакала- реплика, да би речем. сакала А, Станковски ама да рече. после Само да... ја- Добро, Се сповелете. тоа ќе ја завршам. Значи, би сакал да кажам дека што се однесува На до моја штета. инфраструктурата, овој пат се града аутопатишта од 170 километри. Така тоа го неаме видено во Македонија уште од 45-та навака. Тоа е едното за инфраструктурата. Да не зборам колку инфраструктурни зафати се направени на план на канализација, на план на булевари во градот и така во времето на Коцеп Трајановски, така? Заради И тоа треба да се кога признае. паѓа Ни малку еден. дожд, Ни еден. Како И некога еден- има нови булевари и и нови еден инфраструктурни како што- решенија според подземни, Станковски, така? кога ќе Нема. падне еден мал дожд Али или малку пазите. снег, доаѓа до поплава. Аме во зборувате Скопје. за нешто што Па не ги правеа исто така на нови зафати, Добра. визави господинот Трифун Костовски Ни еден и сега булевар. нема такви поплави, Како што нема? беа. Ни еден булевар. Ни еден булевар. Јас ви Ни благодарам еден што инфраструктурен зафат. што бевте гости Мирослав Грчев и Александар Станковски. Благодарам. Благодариме. Ми доложите реплика. Да.